Приведени двајца штипјани, во два одделни случаи кај нив е пронајдена дрога. На 18 септември во 16 часот и 20 минути од страна на полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип врз основа на издадена судска наредба бил извршен претрес во дом и помошни простории кај Н.Ј., 20 години, во Штип. При претресот и при преглед на Н.Ј. биле пронајдени дробилка марихуана и бела групчеста материја. Н.Ј. е лишен од слобода, известен е јавен обвинител и по документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Истиот ден во 20 часот и 50 минути од страна на полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип, врз основа на издадена судска наредба, извршен претрес бил и во дом и помошни простории кај Г.Н., 48 години, во Штип. При претресот биле пронајдени бела групчеста материја, бела прашкаста материја, марихуана, пакување во кое имало семки од растение и пари. Г.Н. е лишен од слобода, известен е јавен обвинител и по документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава.